Значи во моментов се складира избирачкиот материјал, доверлив или и недоверлив, во организираниот наш превоз и ќе се дистрибуира во моментов до секој избирачки одбор. Нормално каде што има простор да се заклучи. Во моментов избирачките одбори се пред избирачките места, ние го доставуваме избирачкиот материјал, го примаат тие, ако во тој избирачки материјал има гласачи болни и изнемоштени лица, ги земаат гласачките ливчини, приложуваат на терен кај гласачите. Ако не, го проверуваат избирачкиот материјал и го заклучуваат во соодветната просторија за утре да биде спремни да го отворат избирачкото место. Дали оваа година имаме новини во начинот на гласање некакви? Да, во оваа година малце гласањето е поразлично, зашто заради тоа што е воведен уред за гласање, фингерпринтот. Имавме одржано многу обуки на председателите и замениците председатели, мислам дека нема да биде многу тешко да се спроведи овој изборен циклус со овој новитет. Тоа се овие црни кути позади нас. Да. Како функционира, може да се објасни тоа? Тоа е вид Android апликација, поврзан со уредот е поврзан со читач, каде што откуцува и извештај во моментот кога сакаме да му дајме наредба, колку гласачи во моментот изгласале, пол и процентуално ги одредува излезноста во моментот на гласачите. Колку гласачи има, колку избирачки места и дали има промена во однос на тоа за разлика од минатите избори? За разлика од минатите измени имаме мала промена. До минатите изборни циклуси сме имале 142 избирачки места. Оваа година имаме едно место укинато, зашто тоа избирачко место беше во село Мало Радобил. По избирачки список таму постоеше само еден жител, избирачкото место укинато заради тоа што од матична евиденција добивме информација дека тоа лице е починато и заради тоа избирачкото место е укинато. Во моментов на гласачки список заклучен е 63.436 гласачи, од кои 88 гласаат во затвор и во домот за стари лица. Морам да напоменам дека во моментов се отворени тие две гласачки места во затвор и во домот на стари лица. Колку болни имаме и колку од ковид? Значи, пријавени болни што треба да гласаат денеска се 389, а заболени од COVID-19 се 12 лица. Првично морам да потенцирам дека заболените од COVID-19 дур не изгласаат болните и изнемоштените лица, не можат да пристапат, зашто заради тоа што имаме формирано посебен избирачки одбор со специјалисти доктори, кои се испратени од Државната изборна комисија, па така да по завршувањето на гласање на болни и изнемоштени лица, избирачките ливчиња се враќаат во избирачките одбори, па тогаш настапува посебниот избирачки одбор кон заболените од COVID-19. Ова е втора година како што гласаме во пандемија, првата беше минатата година за претседателските избори. Дали во однос на тој начин со ковид болните има некакви промени или се е исто? Значи, иста е процедурата за гласањето на болни, со тоа што минатите избори имаше на посебни избирачки одбори формирано за ковид на секој избирачки одбор. Оваа година е различно што имаме многу малце пријавени болни од COVID-19 и затоа е тој само еден избирачки одбор формиран од Државната изборна комисија. Значи само еден одбор ќе посети сите 12 мина. Така, да.